Значи, добро вечер. Ако следниве 80 минути ги поминете крај своите телевизори, ќе имате можност да се уверите уште еднаш дека годината со која се избогуваме, иако не е олимписка, беше пребогата со спортски настани. Еве го значи нашиот традиционален годишен преглед на спортските настани. Но да не должам многу, да започнеме со најубавиот и најрадосниот месец во годината, со мај и халата Тиволи во Љубљана.